Najubava muzika za se koji od nas i se koji dan, se koji čas buba mara je so nas. Dobro večer. Јас сум единствениот жив створ на планетата Земја што учествувал на сите 25 бубамари. И за прв пат сум во публиката, па ово интересно било бе, човече. Многу трае само. Добро вечер. 25-та бубамара. Израснавме со неа, се забавувавме со неа, тагувавме со неа, запознававме нови, млади, македонски уметници, талентирани, ги наградувавме нивните дела, нивните подвизи. Бубамарата трае. Се што е добро, мора да трае. Она што во фудбалот е Роналдо, во тенисот Джокович, тоа е овој наш следен лауреат на концертните сцени и подиуми ни светот. Само во последните две недели направи неколку концерти. Два во Британија, еден во Атина и четири во Австралија. Миленикот на британската кралица, нашиот најголем амбасадор на музиката, гениалецот од Македонија, Симон Трчевски! Игор го заборави Мајами во последниве две недели. А Тина е на ред. Ќе дојдеме и таму. Добро вечер на сите. Навистина ми е чест и кеф што сум вечерва овде. После чинам повеќе од 15-тина години и бидејќи ова е манифестација каде што, како што и Ристо кажа, убави работи се случуваат, како што и сите што кажа практично. А како рече нашиот коментатор Тони, има зошто душа да е, е па има зошто бубамара да е. Така што се заблагодарувам на ова прекрасна награда. Би сакал да ја посветам на моето семејство, кое што секој стои зад мене на патот во освојување на светот и на представување на Македонија. Исто така би сакал да ја посветам и на моите драги колеги од проектот Македонисимо, Панде Шахов, Александар Граповски, Александар Сомов, Хидан Мамудов и Владко Нушев, и оние што се дел вечерва, исто од Македонисимо, Паскал Граповски, Александар Ангелов, Владимир Крстев и она момче таму позади што седи, тоа е истиот Владко Нушев. Но и на сите музички уметници, културни работници, кои што заслужуваат многу повеќе почит и внимание од државата, кои што треба да се приоритизираат во однос на нашите странски колеги, заради тоа што вредат, како и на сите македонци и македонки од најразлично национално потекло, кои што се државјани на Македонија, кои што искрено си ја вршат својата работа во најразлични професии и кои што на таков начин во една
долгогодишна фаза на себе разнебитување, може да им кажат на одредени луѓе како треба да се работи, и тоа е нешто што ни еден од тие луѓе не може да ни го одземе. Љубовта кон својата земја, особено ако е во срцето. И бидејќи ова е некако, нели, и спонтана манифестација, Ранко вели дека ја треба да бидам и водител, и музичар, и не знам, и пејач, но во секој случај, заради тоа што детските спомени се нешто што навистина е врежано длабоко во психата и не води низ животот, а овде имавме една многу убава поврзаност и прекрасни пораки и на златните славечиња. Ранко ми вели, дај бе отсвири нешто малце и од тоа што ти си го правил, па ајде му велам, ке ти отсвирам за да ја направиме на уште подобра поврзаност. А тоа е нешто што, се надевам дека овој микрофон работи, мене од одреден аспект почна да ме обележува. Си посеја пченичка, пченичка белица. Си посеја пченичка, пченичка белица. Далеку од селото, а близу до пато, крај една воденичка, крај една воденичка. Песната од 1987 година, чудна случка крај неводеничка, на златно славече, што ја имав чест да ја отпеам. А вечерва ќе ви представиме нешто што е посветено на вас, на целиот македонски народ, а тоа е дел од проектот Македонисимо. Македонисимо, абе, чекай, ке си станам ја. Вклучено ли ова? Македонисимо во превод би значело ептен македонско. Македонисимо е кодот на македонците, македонисимо е коренот на македонците. Македонисимо е посветен на македонскиот народ и е проект кој што и покрај ограничувањата во време на пандемија ја прослави Македонија низ Европа и во далечната Кореја, каде што се враќаме ова лето, а веднаш после Кореја не чека и северноамериканската премиера во Отава, во Канада. Нешто што е чудно и небулозно од една страна е дека ниједна институција во Македонија не покаже интерес овој проект да се изведе. Но како вели Петре Мој Андреевски, ние сме пиреи, и не се откажуваме така лесно. И чест ми е што вечерва ќе имаме можност мал дел од тоа да ви го презентираме како една најава за она што се надеваме дека ќе се случи. Македонската премиера на Македонисимо. Македонисимо конечно да си дојде дома на 15. септември во Скопје. Благодарим. Најубава музика за секој од нас и секој ден, секој час Буба Мара е со нас. Thank you.
Благодариме од срце. Вечерва е вечер за убави пораки. Бидејќи како што јас кажувам, на сцените ни светот кога веќе се врати публиката, што е многу чудно за уметниците. Навистина е прекрасно да се види вакво нешто. Гледката од овде е многу убава отколку кај вас, верувајте. И бидејќи се кажа прекрасни пораки, и Ристо и Славечињата, морам да кажам дека во пролетта 2020 година, кога бевме затворени во тага, во очај, во некои чудни чувства пред небулозите на човештвото, ми дојде еден порив за да и јас оставам некаква порака. Очигледно тоа зема доста време, но еве, после две години судбината била таква да се случи тоа вечерва на Бубамара. И заедно со скромниот човек од Делчево, но феноменалниот перкусионист Владко Нушев, пред неколку дена, да, точно, го завршивме заеднички аранжманот на една песна која сама по себе носи прекрасна порака. И петгодишнината од Македонисимо во една ваква комбинација сакавме да ја прославиме како една порака до општеството и до светот со позитивна енергија во Ново Руво, песната на композиторот Младен Маркович со препев на македонскиот Весна Малинова, а испеана од нашата икона, која што за секогаш ќе остане во срцето на Македонија и многу пошироко, Тоше Проески, за овој свет. За тоа Ново Руво ни помогна едно спонтано собрано детско хорче од младината и днината на Македонија, подготвено од мојот драг колега и професор во Штип Тоше Митрев. Еден возрасен хор, комбинација од професионалниот хор Про Арс и хорот при Младинскиот културен центар, подготвен од мојот драг колега, кој што е еден од најнаградуваните музички уметници, диригентот и професорот Сашо Татарчевски. А во соло улогата ќе се најде мојот подмладок, Лара Трпчевска. И ова нека биде придружба на сите овие прекрасни пораки вечерва и сето оно што ќе следи за подобро утре, за подобар свет, за подобра вистинска Македонија, за овој свет, за вас вечерва. Благодарам. Za ovaj svet, jedini
На љубава музика за секој од нас и секој ден, секој час Буба Мара е со нас.